Дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате. Панихида и пригодна програма во чест на Христо Узунов. Во Охрид започна седмиот меѓународен симпозиум за нуклеарна метрологија и радиоекологија. Комисиите за испитување на штети излегоа на терен. Владата ке ги обештети земјоделците. Објавен е првиот оглас за ИПАР 2 програмата. Кумановчанец заработи кривична пријава од струшката полиција. Во Охрид се одржа презентација на пумпни системи. Во Охрид започна кампот Вера Любов Надеж, кој што е дел од проектот Љубовни рецепти. Бронзен медал за угостителското училиште на меѓународен гастрономски надпревар во Црна Гора. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. Кога сме кај спортот, пионерската екипа на ракометниот клуб Охрид 2013 со освоено прво место се врати од меѓународниот турнир од Златибор. Гостин во Дневников, тренерот на пионерската екипа Наум Бабачев и најдобриот играч 16-годишниот Мартин Ивановски. Останете на О2. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Панихида за ликот и делото на Христо Узунов. Владата ќе ги обештети земјоделците, комисиите на терен. Снежната бура во Турција однесе жртви. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. На спомен обележјето во село Цер, Кичевско, каде пред 112 години се случи херојската саможртва на војводата Христо Узунов и неговата чета, денеска се одржа панихида и пригодна програма. Панихида за ликот и делото на војводата Христо Узунов во Цер Кичевско. По панихидата пред присутните за ликот и големото дело на војводата Узунов зборуваше градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски. Се собравме овде пред вечниот паметник на војводата Христо Узунов и неговите соборци да им оддадеме искрена и достојна почит за нивното големо револуционерно дело и саможртвата што ја направија пред 112 години. Сами си ги одзедоа животите по тешката и нерамноправна битка со османлискиот аскер и тој чин на саможртва и го посветија на борбата за слобода и независна Македонија. Истакна градоначалникот Никола Бакрачевски и додаде: нивните идеали се пренесувале од колено на колено, од генерација на генерација, од востание на востание, се до конституирањето на слободна, независна и самостојна Република Македонија. Нисите историски премрежија, порази и победи на македонскиот народ, мисла водилка била борбата за слободна и независна Македонија, со порака дека тоа е и наш поттик, наша и мотивација на следните генерации. Великани, ја имате нашата благодарност за вашето дело и заветот дека ова и генерациите по нас ќе го читуваат вашето дело и тоа ќе биде неизбришлив трак во македонската колективна меморија. Рече градоначалникот Никола Бакрачевски. Пред спомен обележјето во селото Цер Кичевско, свежо цвеќе положија делегации на Општина Охрид, институции, политички партии и здруженија на граѓани. Со културна програма настапија учениците од основното училиште Христо Узунов од селото Другово, а на градоначалникот Бакрачевски му беше врачена благодарница за особен придонес во развојот на Охридското основно училиште Христо Узунов. Во рамките на одбележувањето на 112 години од херојската смрт на Христо Узунов, денеска пред споменикот на војводата во градскиот парк, свежо цвеќе положија делегации на Општина Охрид, институции, политички партии и невладини организации. Пред спомен обележјето на Христо Узунов се одржа историски час и културно-уметничка програма. Поведе јуноци храбри, замина Христово гори, на мајка поздрав и прати, дома неке се врати. Со положување на свежо цвеќе пред споменикот на Христо Узунов во градскиот парк, Охрид му оддаде почит на ликот и делото на војводата од чија херојска смрт годинава се одбележуваат 112 години. Историски час за Узунов одржа Горан Митрески, историчар во Националната установа Завод и музеј од Охрид. Тој рече дека Узунов е символот за илинденскиот период во Охридско и еден од најзабележителните дејци на македонското револуционерно дело, кој го посветил својот живот на борбата за слобода на својата поробена
татковина Македонија. Но во Солун започнала и револуционерната подготовка на младиот Христо. Лично Даме Груев го покрстил во тајните на Македонската револуционерна организација и од тогаш таа за него станала религија која ќе ја проповеда до крајот на својот живот. Животот на Узунов згаснува на 24 април 1905 година по тешката и нерамноправна битка со османлискиот аскер. Утрото на 24 април 1905 година селото Цер било обколено со турски аскер. Започнала нерамна борба. Помош за четата не пристигнал од никаде, а муницијата ја потрошиле. Во тие мигови, кога турците очекувале дека револуционерите ќе се предадат, а тие ќе можат да ги однесат во Битола, зашто би добиле големи награди и одликувања, се случило нешто што никој не го очекувал. Одеднаш борбата запрела. Турските војници со страф и предпазливост влегле во куќата и останале потресени од сликата што ја виделе. Христо Узунов и неговите соборци, легнати на подот со отворени рани по градите и челата, сами си ги одзеле животите, не дозволувајки да бидат плен на војниците, туку да бидат достојни на заклетвата слобода или смрт. Митрески додаде дека Узунов целиот свој живот го посвети на амането што му го остави неговиот тетин Григор Прличев. На планина знаме да развееш ти од робство Македонија да ја ослободиш. Во Охрид започна седмиот меѓународен симпозиум за нуклеарна метрологија и радиоекологија. Симпозиумот ги опфаќа областите новите технологии и методологии во нуклеарната метрологија, радиоактивност во животната средина, влијанието на радиоактивноста врз животната средина, човекот и растителниот свет, радиолошки несреки и законската рамка поврзана со испуштањето на радиоактивни субстанции во животната средина и нивен мониторинг. Македонија се грижи за животната средина, луѓето, растителниот и животинскиот свет од аспект на заштитата од радиоактивни извори. Ова беше кажано на седмиот меѓународен симпозиум за нуклеарна метрологија и радиоекологија, кој денеска започна со работа во Охрид. Македонија е мала земја во која што нема големо користење на радиоактивните извори, значи ние имаме користење на радиоактивни извори во медицина, во индустрија. Дирекцијата за радиационна сигурност е надлежна за контрола на тие радиоактивни извори, значи ние го водиме националниот регистар на радиоактивни извори на целата територија, издаваме дозволи, значи нашите регулативи се согласно европските препораки, препораките од Меѓународната агенција за атомска енергија, така што во Република Македонија се грижиме за заштитата на животната средина, на луѓето, на животинскиот и растителниот свет, токму од овој аспект на заштита од радиоактивни извори. На симпозиумот учествуваат врвни светски научници од повеќе од 30 земји во светот, кои ќе одржат предавања за најновите достигнувања во областа. Тука се опфатени теми исто така од за несреќата во Чернобил, за несреќата во Фукушима кој што се случи 2011 во Јапонија. Исто така тука се најновите детектори кои што се користат за откривање, за детекција на ионизирачко зрачење. Исто така најновите регулативи во областа на заштитата на животната средина од радиоактивни извори и исто така нуклеарната метрологија, односно детекторите на ионизирачко зрачење. Организатори на симпозиумот се Дирекцијата за радиационна сигурност во Скопје, Институтот за радиоелементи од Флеурус, Белгија, во соработка со Меѓународната агенција за атомска енергија во Виена, Австрија. ВМРО-ДПМН е распиша конкурс за нов председател на неколку комитети, меѓу кои и за комитетот во Охрид. Конкурсот доаѓа само неколку месеци откако беше назначен актуелниот председател на комитетот, кој во меѓувреме стана пратеник. Конкурсот завршува на 2 мај, па останува да видиме кој сега ќе пројави интерес да ја води партијата во Охрид. Пратениците во Македонското собрание денеска ја продолжија конститутивната седница на која се расправа за избор на комисијата за прашање на изборите и именувањата.
На денешното 17-то продолжение, пратениците на ВМРО ДПМН оценија дека дебатата во законодавниот дом е повеќе од потребна, иако, како што посочија, ги обвинуваат дека ја обструираат работата на собранието. Според нив, граѓаните се изманипулирани од страна на СДСМ со постизборната тиранска платформа. Во фокусот на денешната дебата беше и изјавата на дебарскиот градоначалник Ружди Лјата, кој, како што забележаа пратениците од ВМРО ДПМН, е последица на она што го направиле СДСМ со тиранската платформа. Пратеникот од ВМРО ДПМН е Крсто Муковски на денешната седница на Собранието на Република Македонија нагласи дека сите овие денови на дебата во Собранието не се воопшто изгубени денови, туку се денови кои ќе влезат во историјата како македонците си ја бранат државата. Овие денови во Собранието на Република Македонија не се изгубени денови, туку историски денови на бранење на државата од нејзино разнебитување, рече Муковски. Муковски дополнително упати апел за лидерска средба помеѓу партиите за да се избегнат се почестите скандалозни изјави како на пример изјавата на градоначалникот на општина Дебар, која што беше осудена и најдена згрозеност од македонската јавност. Комисиите кои владата на Република Македонија ги формираше за проценка и проверка на штетите предизвикани над земјоделските култури поради неспецифично ниските температури во овој период од годината работат со полна пареа. Владата ќе ги обештети земјоделците кои што претрпе огромни штети поради неспецифичните ниски температури за овој период од годината. Владата веднаш одржа вонредна седница, на која донесе две одлуки за решавање на проблемите со кои што се справуваат во овој момент земјоделците. Една од нив беше формирање на комисиите за проценка на штетите во состав од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, стручни лица кои што се експерти од областта на земјоделството, посебно во овоштарството, од Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделство и од земјоделскиот инспекторат. Втората одлука, која што пак беше донесена, е да се формира комисија, која што ќе направи методологија, врз која што ќе се прави проценка на штетите. Заменик министерот за земјоделство, Ванчо Костадиновски, вели дека временските неприлики предизвикале штети во целата држава, освен во 2-3 општини во јужниот дел на Македонија. Како што каже тој, врз основа на извештајот кој што го утврди Управата за хидрометеоролошки работи, владата итно донесе одлука за констатирање на временските неприлики. Сакам да патам еден апел до сите земјоделци кои што претрпеа штети, дека ние сме секогаш со земјоделците и сме постојано со нив, секогаш се грижиме за нивните интереси и како што во изминатиот период, во изминатите години имавме искуство во помагање на штетите од неповолните временски настани, и овој пат ќе помогнеме, како влада и како министерство во надминувањето на проблемите предизвикани од овие штети, изјави заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски. Се повикуваат земјоделците од општина Дебрца на кои ниските температури која зафатија општината во изминатиот период им имаат нанесено материјална штета на нивните имоти и земјоделски насади, штетата да ја пријават во просториите на општина Дебрца. Пријавувањето на штетите може да се изврши од 8 часот и 30 минути до 16 часот и 30 минути во најбрз можен рок во општинската архива. Покрај барањето, пријавите треба да бидат дополнети со фотокопија од лична карта, фотокопија од трансакцијска сметка и доказ за собственост, односно имотен лист. Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој денеска го објави првиот јавен повик за користење средства во рамки на ИПАРД 2 програмата. Овие средства земјоделците ќе може да ги искористат за инвестиции во материјални средства на земјоделските стопанства, за преработка и маркетинг на земјоделските и рибните производи и диверзификација на фарми и развој на бизниси. Крајниот рок за аплицирање е 23 јуни 2017 година. Денеска го објавуваме првиот оглас од ИПАРД 2 програмата, која што е 60 милиони, значи да дојде до забона, значи тоа е 60 милиони чисто европски средства, плюс нели, што државата 25% конфинансира. Првиот оглас е 10 милиони евра, кои што треба се искористи до крајот на 2018 година. И овие средства може да ги користат практично за сите инвестиции во земјоделието, значи во руралниот развој, диверзификација во земјоделството и така натаму, и така натаму. Значи, оние проблеми што ги има од ИПАРТ 1 програмата, каде што имаше ограничување за одредени вакви култури, однакви култури, практично сега земјоделците можат за се да ги користат.
И имаќе го искуството од ИПРТ-1 програмата, кој што морам да кажам дека сме целосно незадоволни од неговото искористување, бидејќи минимално се искористи, но ги научивме лекциите и од тие причини практично направивме не сериозни мерки презедовме за да ИПР-2 програмата практично ја можам да кажам 100% ќе искористиме. Председател на заедница на собственици на апартмански комплекс Еуротел затајувал пари. Тој присвојувал парични средства што му биле дадени за гориво, телефонски сметки, храна и слично. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело за тајување, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 56-годишниот ДС од Куманово. Пријавениот кумановченец казненото дело го извршил во текот на 2014 и 2015 година во својство на председател на заедница на собственици на апартмански комплекс Еуротел, лоциран во населбата Езерски Лозја во Струга. Тој бесправно за себе присвоил парични средства кои му биле доверени по основ на гориво, телефонски сметки, храна и слично, со што ја оштетил заедницата и се стекнал со противправна имотна корист од вкупно 563.070 денари. Во Охрид денеска се одржа презентација на пумпните системи од светски познатата компанија Grundfos. Нивните препумпни системи повеќе од 15 години ги користи јавното предпријатие Проаква заради непречено водоснабдување во повисоките зони. Данската компанија за производство на индустријски пумпи Grundfos, најголем светски произведувач на циркулаторни пумпи која покрива 50% од светскиот пазар на пумпи, денеска во Охрид одржа презентација на нивните најнови производи. Во ова приколка се представени демо модели кои сите функционираат и работат и да ги приближиме пумпите и со модерните решенија до нашите трговци и изведувач. Промовираме најнова пумпа, значи Скала 2, тоа е една пумпа за домакинствата, која со фреквент регулација, тивка, може да се вгради во домовите, под солоперите и така на тоа. Годишното производство од над 16 милиони пумпни единици ја прави оваа компанија една од водечките светски произведувачи. Повеќе од 15 години и јавното предпријатие Проаква од Охрид ги користи препумпните станици на оваа светски позната фирма. Нивните препумпни станици се вградени во Лескоец, Конјско Рача, како и во Висококатниците и на останатите повисоки зони. Тие се вградени заради непречено водоснабдување во услови кога има недостаток на доволно количество вода. Младински совет Охрид во соработка со Центарот за човекови права Амос од Битола и Младинското здружение Фокус од Ресен започнаа да го реализираат проектот Љубовни рецепти. Проектот представува кампања за освестување на младите девојки за родовиот идентитет, како и за нивна борба против насилството пред се во адолесцентни врски. Денеска во Охрид започна кампот Вера Љубов Надеж, кој што е дел од проектот Љубовни рецепти, што од почетокот на месецов го реализира Младинскиот совет на Охрид. Проектот започна со истражување врз 1200 млади испитаници од Охрид, Струга, Ресен и Битола. Целта на проектот, а воедно и на истражувањето, е да се подготват пред се, значи, млади девојки за започнување, градење, воспоставување и одржување на квалитетни врски, значи адолесцентни, љубовни врски без насилство. Резултатите од истражувањето ќе бидат, значи, набрзо обработени и објавени, а денес започнува, како што веќе рековме, 4-дневниот камп, на кој што ќе се работи со група од 22 девојки на одредени теми со цел да ги добијат потребните знаења и вештини за одржување на квалитетни врски. Истражувањата на Младинскиот совет во врска со насилството покажува дека дел од девојките го препознаваат насилството, но голем дел од нив не го препознаваат или доколку го препознаваат, тоа го одобруваат само за да ја продолжат врската. Што се однесува до овој камп, имаме предвидено 4 различни модули преку кои сакаме да ги воведеме девојките во проблемот кој што сакаме понатаму да го работиме. Ќе бидат организирани едукативни, психолошки, педагошки работилници поврзани со темите, меѓутоа она што го додадовме на овој камп е верскиот аспект во однос на љубовта, верата и надежда како столбови за градење на квалитетни врски. Така да како
дел од овој камп имаме предвидено еден мотивацијски настан на кој што ќе настапат представниците на православната и христијанската, на православната и католичката црква и представник на исламската веска заедница кој што ќе зборува, значи за овие теми. А предходно па имаме предвидено настан жива библиотека на кој што представници на институции и организации ќе ги запознаат младите со вистински случаи на насилство. Со проектот директно се опфатени повеќе од 150 млади на возраст од 15 до 19 години, од кои над 100 девојки, а индиректно ќе се влијае на повеќе од 1000 млади преку промотивно-едукативни материјали. Проектот Љубовни рецепти е финансиски поддржан од Екуменска женска иницијатива од Омиш, Република Хрватска. Бронзен медал за ученичката Анастасија Чутрова од Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски на 11-тиот меѓународен гастрономски натпревар на угостителските работници, доживејте ги највкусните моменти во Будва Црнагора. Како дел од тимот на Гастромак, Македонија ко освои златен, сребрен и бронзен медал, ученичката бронзениот медал го освои во категоријата готвење мени, вклучувајќи предјадење, главно јадење и десерт. Во тимот беше и Златко Танески, исто така ученик од Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски. По меѓународните гастрономски надпревари годинава во Србија и Турција, каде што Анастасија Чутрова заедно со Кристијан Китанов освоија грс сребрени и бронзени медали, ова е трет висок успех на учениците од туристичкото училиште Ванчо Питошевски на меѓународни гастрономски надпревари. Настапите на надпреварите ќе продолжат и во иднина, се со цел стекнување нови вештини и знаења за учениците. Книжевниците Мујо Бучпапај од Албанија, Жарко Миленич од Босна и Херцеговина и Панде Манојлов од Македонија се годинашни добитници на меѓународната награда Струшко слово за 2017 година, која ја доделуваат Културниот центар Бран и Ревијата за книжевност Бранувања. На странските добитници им се доделува за заслуги за градење пријателски односи меѓу авторите на Балканот, а Манојлов ја добива за афирмација на македонскиот јазик, литература и култура и за книжевниот пробив во Македонија, арапскиот свет и пошироко. Наградата ќе им биде врачена на манифестацијата Струшки книжевни средби, што годинава ќе се одржува на 6, 7 и 8 јули во Струга, Охрид и во Вевчани. Досегашни добитници на меѓународната награда Струшко слово се Валерио Орлич од Хрватска, Ѓорге Добре од Романија, Васил Тоциновски и Виолета Димова од Македонија. Ракометарите на Охрид по втор пат во историјата ќе играат на Final Four-от во Купот на Македонија. Избраниците на Горан Андоновски во финалниот дуел од групата 2 славеа победа над Струга со 32-25 и им се придружија на Металург и Еврофарм Работник на завршниот турнир. Охридските ракометари по втор пат ќе учествуваат во завршницата од Купот на Македонија, откако во финалето од четвртфиналната рунда ја совлада екипата на Струга со 32-25. Охриѓани комплетно ја оправдаа фаворитската улога и без поголеми проблеми стигнаа до нов пласман меѓу четирите најдобри во најмасовното клубско надпреварување во нашата земја. Најдобар поединец во домашниот тим беше десното крило Бобан Блажевски со 7 голови, 6 постигна пикерот Дарко Јанев, додека кај Струга се истакнаа Нацеф и Димовски со по 5 голови. Покрај Охрид пласман на завршниот турнир од Купон на Македонија обезбедија Металург и Еврофарм Работник, а последниот патник се очекува да биде Вардар, кој е актуелен освојувач на Купот. Во продолжение на спортскиот блок, уште една вест од ракометот. Имено, пионерската екипа на ракометниот клуб Охрид 2013 викендов учествуваше на турнирот во Златибор, Златибор for Friendship, откаде се вратија со освоено прво место. Токму за тоа во Дневников ќе поразговараме со тренерот на ракометниот клуб Охрид 2013, Наум Бабачев во пионерската и младинска категорија и со најдобриот играч на овој турнир, Мартин Ивановски. Најпрво, честитки за освоеното место, честитки Мартин за наградата. Добро дојдовте во студиото на О2 телевизија. Добро дојдовме. Благодарим на поканата. Како што кажав, се вративте со прво место, еден голем
успех од овој меѓународен и силен турнир во играчи од генерација 2000-та година? Па, можам да кажам дека ова ни е трето учество на овој меѓународен турнир во Златибор, на покана на агенцијата од Република Србија Спорт Плюс. Затоа што морам да ја споменам, затоа што таа се грижи за нашиот престиж таму, на нашите играчи, за целата организација на турнирот. Како што напоменав, три години, значи веќе поред настапуваме, традиционално можам да кажам, ние таа некоја статична база на одигрување неколку контролни превари. Бидејќи следува пауза на првенството, можам да кажам дека се преварувавме во конкуренција од 10 екипи на познати југословенски, значи стари ракометни школи, каде што можеш да се извлече голем искуство за нашите дечиња кои настапија и ево остварија голем успех во нивната генерација. Така. Со нас, како што кажав, е и 16-годишниот Мартин Ивановски, кој беше прогласен за најдобар играч на овој турнир. Мартин, како е чувството, како се осеќаш последно вакво признание од толку многу играчи од твојата генерација да го освоиш ова признание? Да, значи оваа награда јас не очекував, пред себе ше ние атакувавме на трите најдобри екипи да го освоиме барем бронзениот медал во најмала мера. Испадна така, се потрудивме, го освоивме првото место и како што гледате, бев избран за најдобар играч на турнирот. Голема чест ми е и задоволство и многу сум среќен и радосен што освоив оваа награда. Така. Дали беше тешко да се освои награда со оглед на тоа што имаше толкава голема конкуренција? Секако конкуренцијата беше голема. Напарно тренирав долго време за оваа награда и многу долго ја очекував. Секако ми е многу драга и среќен сум што ја добив. Дали колку години се занимаваш веќе вака со ракомет, од колку години тренираш? Ова ми е петта година, значи активно тренирање ракомет, по два тренинзи во денот и по две утакмици во една недела, значи играме и во пионерската и во младинската. Веќе сум и дел од првиот тим. Секако многу е напорно, но ево се исплати. Така, значи напорната работа се исплати, освен ова прво место на овој турнир, вие сте прво место и во табелата во пионерска конкуренција. Уште еден голем успех, со тоа сте веќе и обезбеден пласман на Final Four-от. Ви благодарам. Да, нашите планови се оваа сезона да ја завршиме без пораз на големо изненадување на пошироката ракометна јавност во младинските категории, можам да кажам. Исто можам да напоменам дека сум, а и сите играчи, тоа им го кажам, дека сме пријатно изненадени, бидејќи на посетувањето на модулите за добивање лиценци, за тренерски лиценци, бевме исто така пофалени од Федерацијата на ракометни тренери, дека РК Охрид му даја како изненадување во овај дел од државата, бидејќи како стандардни школи беа во овај дел од Република Македонија беа Битолската, Прилепската, Струшката школа, па така да малце Охрид ги изненадува со напорната работа. Да, и мислам дека би требало тоа да го продолжиме и со наметнување на тој систем работа и само работа, мислам дека го гледаме на добар пат сме да иставиме уште подобри резултати. Така, веќе Мартин, гледаме дека е и дел од првиот тим. Дали Охрид има добра ракометна иднина? Да, Охрид има добра ракометна иднина, меѓутоа морам да напоменам, овие момчиња тропаат на вратата на првата екипа, меѓутоа морам уште еднаш да ги потсетам дека со напорна работа првен треба да созреат да бидат добри, здрави личности, да осеќаат дека имаат обществена одговорност, да бидат добри ученици, да бидат добри сочесници во семејството и сето тоа да ги воздигнат во едни добри комплетни спортисти кои што утре ќе не представуваат на повисоко ниво, не само младинските категории, не само за нашиот РК Охрид, туку да се надеваме во некои поголеми екипи и во државата и во Европа. Така. Па зошто да не и некој ден да бидат дел од македонската репрезентација, да учествува на европски, да, светски, па дури и олимпијади. Да. Кои се оние предизвици кои што ве очекуваат во иниот период? Па најголем предизвик моментално на кој сме фокусирани, како јас како дел од стручниот штаб на РК Охрид и во младинските категории во сениорската конкуренција е да го прифатиме предизвикот да организираме Final Four-от за ова генерација дечиња, значи на ниво на држава. Тука ќе има таков е системот на доделување на
на Final Four-от, ке има тука давање, лицитирање, ке има барање на услови, така да тоа ни е сега моментално приоритет да ја оствариме таа организација да тука да се игра во Охрид Final Four-от и нормално да избориме барем минимум некој добитно место каде што сигурно ќе му биде ветар во грбот на нашите млади дечиња, бидејќи верувајте напорно работат, многу ми се допаѓа што веќе стануваат борци, веќе стануваат еден до еден, рамо до рамо, се борат за сите проблеми во ракометот, на теренот, надвор од него, разговараат отворено и многу ме радува што така влада е на добра атмосфера. Јас се ви благодарам за вашето гостување, ви посакувам уште поголеми успеси и во иднина, да го жели Final Four да е тука во Охрид, па зошто да не да го освоите тој Final Four, некој од дечињата да ја представува Македонија на некој од европските и светските првенства. Ние ви благодариме на вниманието и мислам дека нема да ја разочараме охридската јавност, бидејќи морам да ја пофалам, изненадувачки е добра посетеност на нашите надпревари и мислам дека така ќе продолжи. Благодарам уште. Благодарим и вас. Спортскиот блог го продолжуваме со уште една убава информација. Имено во неделата во Скопје се одржа 47-то државно првенство во Кихон и Кумите, Кихон Ипон, Кого, Джиу Ипон и Джиу Кумите, во организација на Македонската традиционална карате федерација. На првенството учествуваше и карате доджо самурај од Охрид, кој се представија во позитивно светло и има уште еден успешен настап. Охридскиот карате клуб учествуваше со 11 надпреварувачи, од кои 8 надпреварувачи постигнаа резултати. Беа освоени 6 бронзени и 2 сребрени медали. Карате клубот Самурај е отворен за нови членови кои сакаат да ги изучуваат тајните вештини на оваа древна источна спортска дисциплина, а часовите се одржуваат во основното училиште Братство и Единство Лескајца. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Времето денеска во Македонија променливо облачно во северните делови со краткотраен слаб дошт, на планините слаб снег и сутринска температура која што се движеше од -3 до 4, а дневната од 13 до 21 степен. Од утре метеоролозите најавуваат повторно температурен шок. Бројките на термометарот ќе растат во нагорна линија, а веќе во вторник утринските температури ќе бидат во позитива, над 20 степени Целзиусови термометарот на живата ќе покажува во деновите од следната работна недела. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Останете и понатаму со програмата на ОДВА телевизија.